Денешната јавна расправа ја организираме со единствена цел консултации на граѓаните, невладиниот сектор и сите релевантни актери во локалната заедница, со цел да ја дефинираме стратегијата за зајакнување на родова еднаквост на општина Струмица 2017-2020 година. Оваа стратегија е финансиски поддржена од страна на UN Women, кое што е тело на Обединетите нации за родова рамноправност и зајакнување на улогата на жената во општеството. Истата се изготвуваше на еден партиципативен начин и тоа во временски период од околу 8 месеци и работната група која што ја изготвуваше беше составена од координаторот и Комисијата за еднакви можности на општина Струмица, потоа невладиниот сектор, општинската администрација, како и други заинтересирани граѓани. Самата стратегија се темели на четири стратешки приоритети и тоа економското јакнење на жената, потоа родово одговорно образование, спречување на родово базирано насилство, како и зголемувањето на одлучувачката позиција на жената во општеството.